Скопје ќе биде центар на најголемиот фудбалски спектакл на европско тло во насока на Суперкупа, затоа што ваков настан од ваков вид не се слушал во последните 20 нешто години по Олимпијадата во Сарајево која е одржана. Така да на едно место да се сретнат најголемите клубови според мене, ќе ги гледаме во Скопје, во Македонија. Однесува најчесто во делот на ТВ правата, во делот на екипите кои ќе ги пренесуваат, медиумите, делот за услужните дејности, хоспиталите, VIP гостите, така да ние мораме да се адаптираме кон сите промени кои ги наложи УЕФА, а воедно и тоа се однесуваат оние забелешки кои од последната инспекција беа предадени, за кои ние заедно со нашите партнери ќе ги отстраниме и ќе направиме одлична организација за Суперкупа.